Потребни се средства за доизградба на црквата Свети Кирил и Методиј во штипската населба Баби. Градежните работи застанаа до куполата, за која црковниот одбор нема средства да ја изгради, но има начин да ги обезбеди преку донација со продажба на слики на познат штипски сликар. Овие слики ги подарува сликарот од Штип Бошко Предојевиќ. Овие слики ги даваме на лицитација, на празникот ги продаваме и парите ги дава за црквата за изградба. Секоја помош е добредојдена. Верниците долго чекаат да заврши изградбата на црквата, чии темели се удрени пред 27 години. Ни останува уште последната купола, кровната, да ја направиме и после ќе ја мислиме за мачкање, за малтресување и така натаму и за сликање. Апелираме кој може, нека помогне, секој динар е добродојден за изградба на храмот. Се ближи празникот Свети Кирил и Методиј, кога голем број верници се собираат во црквата. При крај се и подготовките за славењето на празникот, кога се чествува споменот на сесловенските просветители. Од црковно-организациониот одбор велат дека и годинава очекуваат да дојдат околу 2000 посетители, не само од Штип, туку и верници од околните градови. Новина околу прославата на празникот е тоа што оваа година прв пат освен ручек ќе се служи и вечера, а тоа ќе прерасне во традиција. Благодарни се за поддршката од верниците и Брегалничката епархија. Очекуваат дека со нивна помош црквата ќе се доизгради.